Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Денес ви представуваме 5 убави манастири, христијански храмови кои на вистина вреди да ги посетите. Кликнете subscribe и notification и уживајте во убавините на Македонија. Низ целокупната наша историја, уште од давнешни времиња, манастирите представуваат духовни светилишта на македонскиот народ. Македонските цркви и манастири во духот на илјадогодишната традиција биле градени и доградувани. Низ историјата старите објекти, цркви, конаци биле возобновувани, а се граделе и нови. Изградени на непристапни места, далеку од очите на освојувачите, сокриени во тишината, обстојувале милениумски старите манастири. Во радосните денови го собирале народот на оро и песна, на прослави и свечени моменти. Во тажните и поробителни периоди, камбаните ги огласувале почетоците на буни и востанија. Осоговски манастир. Во длабоката зелена шума на Осоговските планини, на надморска височина од 825 метри, се наоѓа прекрасниот манастир Свети Јоаким Осоговски. Изграден на крајот на 11-тиот и почетокот на 12-тиот век. Големата соборна црква, посветена на Свети Јоаким Осоговски, изградена е од делкан камен, градена во стил на голема трикорабна базилика и осветена во 1851 година. Градена од протомајсторот Андреа Дамјанов, најпрочуен градител на Балканот во тој период. Фреските, иконите, зидното сликарство, како и самиот живопис, се дело на македонските зографи од 19-тиот век, меѓу кои е и надалеку познатиот Димитар Андонов Папрадишки. Средновековен храм кој зрачи со својата историја, традиција и верба во Бога. Посетете го манастирот, почувствувајте ја надприродната сила, духовниот мир и спокојството кое го дава преубавиот манастир Свети Јоаким Осоговски. Лесновски манастир. Во средината на Лесновската купа, во Лесновскиот кратер, во висината на Осоговските планини, во самото село Лесново, се наоѓа еден од најзначајните и најубавите средновековни православни храмови, Лесновскиот манастир. Бил изграден во втората половина на 11-тиот век од Свети Гаврил Лесновски. Главната манастирска црква е изградена од Гаврил и посветена на Свети Архангел Михаил. Околу манастирот се подигнати бројни свети места, помали цркви и параклиси. Манастирот е еден од побогатите книжевни центри во Македонија. Книжевното училиште на манастирот се нарекувало Скрипториум и постоело уште од 11-тиот век. Во манастирот некогаш имало над 200 монаси, а и денес се негува монашкиот живот. Прекрасно уреден двор, зеленило околу главната црква, голема камбанарија, убави манастирски конаци кои датираат од 19-тиот век. Духовно светилиште и православен храм во Источна Македонија. Кнежински манастир. Во непосредна близина на кичевското село Кнежино се наоѓа надалеку познатиот Кнежински манастир. Духовно светилиште, свет храм, во кое верниците го славеле Бога уште од самите почетоци на христијанството во Македонија. Изграден е во почетокот на 11-тиот век и посветен на светиот великомаченик Ѓорѓи Победоносец, спасител, исцелител и чудотворец. Манастирот обстојувал се до средината на 18-тиот век, кога бил запален во 1740 година.
Во поново време, во 1999 година, изградена е нова црква, како и конаци во склоп на манастирот. Грижливо уреден двор и зеленило го красат манастирскиот комплекс. Монахињата Доротеја во 2000 година ја започнува обновата на манастирот, а по нејзината смрт, нејзиното дело до ден денес го продолжува монахињата Софија. Врз темелите на старата трпезарија подигнат е преубав манастирски конак, во кој црковната трпеза представува продолжение на светата литургија. На манастирскиот комплекс се наоѓа археолошки локалитет, ранохристијанска базилика која потекнува од 5 век. Теовски манастир. Во непосредна близина на селото Теово се наоѓа познатиот манастир Архангел Михаил. Комплексот плени со својата беспрекорна убавина и пространост. Централно е поставен светиот храм Свети Архангел Михаил, конаци и камбанарија. Целиот комплекс е опкружен со камена и кована ограда, а централниот простор е грижливо одржан со прекрасен двор и зеленило. Пред 400 години манастирот бил до темел изгорен, но денес е целосно обновен. Посетителите можат да уживаат во прекрасната природа, чистиот воздух, убавиот и среден двор, но и условите што ги нудат самите конаци за престој и ноќевање. Буковски манастир. Над селото Буково, лоциран во прекрасна и живописна природа, се наоѓа средновековниот манастир Свето Преображение, познат како Буковски манастир. Возобновен е во 1837 година на темели на постара црква. Според најдените документи и артефакти, се мисли дека манастирот е многу стар и се спомнува во записи од 16 и 17 век. Комбинација на трикорабна базилика и впишан крст со купола која се издигнува во централниот дел на храмот. Старите манастирски конаци биле изградени југозападно од црквата и истите се неодамна обновени. Чистиот воздух и живописната природа се главни причини поради кои манастирот представува омилена локација за прошетка на битолчани. Библиската земја Македонија изобилува со преубави цркви и манастири, духовни свети места, со чудотворни икони и стари црковни преданија за смислата на нашето постоење и целта да опстоиме на ова наше македонско тло. Во потрага по својот мир и Божјата вистина, во духот на јадагодишната верска традиција, манастирите представуваат духовен центар, столб од најдамнешни времиња на македонскиот народ, милениумски храмови кои опстојуваат уште од самите мугри на христијанството. Ви благодариме на вниманието. Доколку ви се допадна видеото, кликнете subscribe, клучете известувања и споделете го видеото со вашите пријатели. А доколку сакате додатно да не поддржите, достапна е опција да станете специјален член на каналот со кликнување на копчето Join и со почетна цена од 120 денари добивате одредени поволности. Довидување до следното видео, а до тогаш уживајте во нашите претходни видеа.